Почитувани, ова е местото каде градоначалникот на општина Центар, Саша Богдановиќ, без да ги консултира жителите од Маџир Маало, си замислил дека токму овде треба да има хотели. За ваквиот замислен план им требале речиси две години и при тоа во ниту еден момент не ни помислиле дека пред да се нацрта било каков план, прво треба да се соберат мислења од жителите за понатаму да си тече цела процедура. Оттука се поставува прашањето, ако само за цртање на еден ваков нефункционален план ви требаат цели две години, колку време ќе ви треба истиот да го смените согласно потребите и забелешките од жителите на Маџир Маало? Исто така, бараме одговор. Колку чини изработката на овој апсурден план? Почитувани, дополнителен сомнеж отвара и молчењето на Богдановиќ, кој не открива што ќе се гради во Маџир Маало. Не може од Маџир Маало, населба која е исклучиво наменета за домување, од неа да се направи Лас Вегас. Со интересите и потребите на граѓаните нема компромис. Затоа апелираме до жителите на Маџир Маало да ја искористат можноста да го пополнат анкетниот лист и да ги вметнат сите нивни забелешки. Сторете го тоа, а потоа борбата и трнливиот пат заедно ќе ги одиме. Ви благодарам.